Од денеска и во наредните три дена во Виница се игра петиот по ред меморијален турнир Капетан Кирчо, на кој ќе учествуваат 12 екипи од градот домаќин и регионот. Турнирот се игра во спортската сала, а неговото одржување годинава се совпаѓа со празникот Свети Кирил и Методи. Во присуство на голем број љубители на малиот фудбал, претставници на АРМ, на ОФС и на локалната самоуправа, турнирот за отворен го прогласи градоначалникот Ивица Димитров. Почитувани, Општина Виница по пети пат ќе биде домаќин на меморијалниот турнир во чест на нашиот сограѓанин капетан Кирчо Димитриов. Турнир кој го организираме по повод неговиот роденден, а денешното одбележување се поклопува и со неговиот именден. Името на Кирчо Димитриов веќе е врежано во историјата на овој град. Патрон е на оваа спортска сала и секоја година на 4 март достојно се одбележува годишнината од неговата смрт пред спомен бистата во Собранискиот круг. Горчината од немилиот настан 2001 година и подполното убиство кај местото викано Рамно, близу Танушевци, ја носиме сите ние, а најмногу неговата фамилија. Капетан Кирчо Димитриов загина тогаш кога Македонија ги преживуваше најтешките моменти од својата понова историја. Кога на Македонија беа најпотребни токму такви ентузијасти, градители и бранители. Со неговата и смртта на неговите колеги, Македонија изгуби многу. Изгубивме и ние како негови сограѓани, изгуби и неговата фамилија. Но имаме обврска, и морална, и општествена. Аманетот кој го остави Кирчо да го чуваме, негуваме и да го пренесуваме од генерација на генерација. Почитувани, чест и задоволство ми е да го отворам петиот меморијален турнир Капетан Кирчо Димитриов, да им посакам успех на пријавените екипи и секако фер и релаксирана спортска игра. Вообичаено за победниците на турнирот, организаторот обезбеди пехари и спортска опрема, а екипите ќе добијат и парични награди кои ги обезбеди Општина Виница.